Дозволите една куса реплика на ова би сакала на колешката. Апсолутно дека квалитетот е важен, тоа е неспорно и мерит системот за сите позиции, вклучително и за политичките. Но она што мене не ми се допаѓа е што секогаш кога зборуваме за учество на жените во политиката, тогаш го даваме значењето на квалитетот. Кога се зборува за мажи во политика, тогаш не е прашање на квалитет, како тие по дефолт се квалитетни и никогаш не станува воопшто никаква дискусија околу тоа кога сме имале ние и 70% мажи, да речеме, во парламентот имало некои години и поголем број, и никогаш не било тема на дискусија и на дебата дали се тие мажи, пратеници, министри или било која друга позиција квалитетни. Но кога се зборува за зголемено учество на жените во политичкиот живот, тогаш одеднаш се поставува прашањето колку се тие жени квалитетни. Сметам дека во Македонија има огромен број на квалитетни жени и во партиите, и во граѓанскиот сектор, и надвор од сите здруженија, се разбира и во академската сфера, и во сите институции, и во бизнис секторот, но едноставно не добиле можност да учествуваат и да го покажат својот квалитет. И затоа сметам дека единствено преку ваков систем на квоти, кои што треба да обезбедат учество на жените, можеме да постигнеме поголемо учество на жените во севкупниот јавен живот, вклучувајќи го и политичкото учество за клучно. И мене ми е навистина драго, да, се согласувам дека со воведувањето, односно покачувањето на минималната плата, се таргетира практично најмногу во најголем дел жените и очекувам тоа да продолжи во иднина. Сеопфатно сексуално образование конечно започна тој пилот проект после толку години инсистирање и очекувам дека во следниот период тоа ќе стане задолжителен дел од образовниот систем. Што значи тоа сеопфатно сексуално образование, може да ни објасните? Значи тоа е образовни модели каде што децата ќе се учат на еден посеопфатен начин на развивање на сопственото и заштита на сопственото здравје првенствено, значи заштита од сексуално преносливи болести, но покрај тоа исто така ќе добиваат знаења и вештини, освен тоа да се грижат за сами себе, да развиваат својата емоционална интелигенција, да развиваат вештини на комуникација, на начин на прифаќање на различностите, не само толеранција, туку и прифаќање и коректна комуникација без насилство, без користење на говор на омраза, каде што родовата еднаквост ќе биде втемелена во тој систем на едукација и затоа велиме сеопфатно сексуално образование. Не се однесува само на заштита на сексуалното здравје, туку се однесува на вистина едно сеопфатно градење на личност за кое што во општеството може и за себе да придонесува, но и за другите во општеството. Дали тоа се студира можеби со некои конзервативни норми што ги промовираше ВМРО